А она што можам да го најавам за највозрасната категорија на граѓани во делот на пензиите е дека уште во првата година од мандат на ВМРДПМН планираме линеарно зголемување на пензиите за 5000 денари, што значи дека на пример оние кои што земаат најниска пензија од 12000 денари веќе ќе земаат 17000 денари и така прогресивно да продолжиме во следниот период.